Согласно деловник, најстариот пратеник кој што прифати да продолжи да ја води седницата, господинот Ферид Мухиќ, продолжи со работа со седницата после 18 часот. Тој избра свои двајца заменици согласно деловник. Го избра господинот Горан Мисовски и го избра господинот Џеват Адеми. Согласно правото кое што го има по деловник, ја препушти водечката улога на раководење и претседавање со седницата на колегата Горан Мисовски, кој што согласно деловникот ја продолжи расправата каде што беше застаната. Бидејќи повеќе никој не се јави за збор, ја заклучи точката и помина на наредната четврта точка, согласно член 78, став 2. Отвори расправа по член 78, став 2. Констатираше дека никој не бара збор и го предложи, согласно деловникот, со 62 потписи за кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија, Талат Џафери. Од присутни кои што учествуваа во процедура на донесувањето на одлуката, вкупно 67 пратеници, со 61 глас, господинот Талат Џафери е избран за претседател на Собранието на Република Македонија. Дозволете од мое лично име, од името на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз, да му честитам на новиот претседател на Собранието на Република Македонија, да му посакам успешно водење на седниците кои што претстојат во периодот пред нас и да порачам конечно почитување на Уставот, законите и деловникот во Собранието на Република Македонија. Почитувани граѓани, моја земјо, нека ни е честито изборот на нов претседател на Собранието на Република Македонија и нека ни е со среќа на сите. Благодарам.